Почитувани, добро утро и од мене. Продолжуваме со програмата на Слободен печат, а изутринава имаме интересен гостин со гостинка со кого ќе поразговараме за теми кои што беа и се во фокусот на јавноста, особено од почетокот на оваа година. Имено кога станува збор работата на јавната администрација, некако на почетокот од оваа година, та е повеќе забележителна кај граѓаните. А кога станува збор од една страна смената на документите за наличните документи на граѓаните, турканиците по нив, но и гужвите да се дојде побргу до пасошот и личната карта, како и случувањата во Агенцијата за контрола на летој. Кога ќе се напоменат овие две случаи, некако се добива впечаток дека и бурно започна оваа година, кога станува збор јавниот сектор. Меѓутоа, имајќи ги на ум овие две работи, ако се додаде информацијата, односно ревизорските извештаи, кои што беа објавени некаде на почетокот исто така на оваа година, ќе се добие впечаток дека јавната администрација и не така добро си ја врши својата работа. Дали за тоа некој бара отчет, зошто токму јавниот сектор за граѓаните представува проблем во оние демократски права кои што ги заслужува да ги добие брзо, експресно и професионално. Ќе поразговараме со мојата гостинка која што денеска се надевам дека ќе ги одговори овие интересни прашања. Станува збор за Бранка Минчева-Коцевска од Центарот за управување со промени. Велам добро утро за Бранка и добро дојдовте во Слободен печат. Благодарам. Направи малку поширока најава за темите кои што ќе говориме, меѓутоа едно што е забележително е дека перцепцијата на граѓаните кога станува збор јавната администрација, те некако ја класифицираат или ја дефинираат како партизирана, неефикасна и под влијание на политиката. Има ли вистина во овие гледања на граѓаните? Па, јавната администрација генерално треба да служи како сервис на граѓаните и веројатно револтот кој е изразен на овој начин од страна на граѓаните е поради неефикасното добивање на услугите кои се очекуваат од јавната администрација. Генерално секоја држава сака да има сервисно ориентирана, ефикасна администрација која брзо реагира и ги задоволува потребите на граѓаните. Така да овај проблем со кој што Македонија се бори, односно се обидува да се справи долги години наназад и е едно од значајните области кои треба да се зафатиме да ги реформираме, особено во однос на пристапувањето кон Европската Унија. Генерално, да, постои незадоволство кај граѓаните и во едно истражување што Центарот за управување со промени неодамна го направи и ќе биде многу скоро достапно за јавноста, беше насочено кон истражување на перцепцијата на вработените во јавниот сектор за тоа дали постои одреден вид на дискриминација, особено од на политичка основа, но и меѓу граѓаните со теренска анкета. Евидентно беше мислењето, мнењето и на администрацијата, и на граѓаните, дека постои одредена, ја чувствуваат како дискриминација врз основа на политичка припадност. Така да, вработените во јавниот сектор кажа дека речи си 29%, 28,9% сметаат дека во некој период биле дискриминирани врз основа на оваа основа, додека пак граѓаните за еден степен повисок процентот кои сметаат дека на некој начин не ги добиле услугите од администрацијата токму врз таа основа. Доаѓате од невладен сектор кој што одблизу ги следи, ја следи работата на администрацијата. Говорам овде отчетот на институциите, отчетот на општините, меѓутоа и на поединците кои што се на извршната власт, особено кога станува збор за трошењето на парите од буџетот, односно парите на граѓаните. Па на почетокот на мандатот на минатиот премиер Димитар Ковачевски беше кажано и односно беа заложби истакнати дека неговата влада
ќе ја намали администрацијата за 30%. Имајќи во предвид дека влегуваме во предизбори, сега имаме нов технички премиер, кој што апсолутно не слушнавме никаде дека ќе се занимава со оваква проблематика. Како ги оценувате овој изминат период и овие најави кои што беа дадени од тогашниот премиер Ковачевски, дека јавниот сектор ќе се професионализира, истиот ќе се намали и ќе биде во вистинска служба на граѓаните? Може ли една ретроспектива да направиме што се случуваше на ова поле? Ни една влада до сега, не само ова, не успеа да го намали бројот на администрацијата. Тоа јасно може да се види од извештајот од регистарот на вработените во јавниот сектор, кој МИОА го објавува на крајот на март секоја година, каде што континуирано се гледа зголемување на бројот. Не само на вработените во јавниот сектор, туку и на институциите во рамки на јавниот сектор. Што се однесува до техничката влада, таа има многу ограничен мандат и нејзина единствена задача е да ги организира изборите, така да таа и нема многу простор за маневрирање, а особено не за носење на некакви реформски одлуки, кои може би можеле да помогнат во оваа насока. Што тоа така да, просто тоа, значи? Тоа значи дека имаме период, еве, до изборите, ако се во мај-јуни некаде од прилика уште 4 месеци, и периодот на избор и на поставување на министрите и ресорните директори по агенцијата. Дали тоа, просто кажано, говорите дека ќе имаме празен од каде што реформите, меѓу кои и оние на администрацијата, ќе бидат некаде под тепих оставени? Не, реформите продолжуваат, меѓутоа веројатно динамиката на случувањата малку ќе се намали во изборниот период. Но секако со владата која ќе дојде по изборите, реформските чекори би требало да продолжат. И тоа се надеваме со многу позасилено темпо, со оглед на тоа што има уште многу што да се работи од аспект на реформа на администрацијата. Кога сме кај реформа на администрацијата, како тогаш ги коментирате огласите за вработувањето? Изменато е в период до пред еден ден. Фактички, вестниците, меѓуто јавните гласила, беа преполни со огласи за вработување, несомнено за која институција станува збор, од одбрана, до јавниот сектор, до Министерство за економија, се бараат од чистачки, кафе куарки, до лица службеници кои што ќе се вработуваат за стално, ќе добијат стално вработување. Се повторели овој магепсан круг си овие 30 години на партиско вработување пред изборите? Па тука би рекла дека најголемиот предизвик со кој што сега администрацијата се соочува не е тоа дали и колку вработени ќе има, туку дали таа ќе биде доволно ефикасна за да може да представува сервис на граѓаните. Веќе во последно време представува огромен предизвик да се најдат стручни квалификувани кадри кои ќе работат во администрацијата, односно оние кои ќе можат да се ги понесат сериозните, големите реформски чекори, како дигитализацијата или реформите за пристапување кон Европската Унија. Така да и тоа е едно нешто со кое што оваа, меѓутоа и сите наредни влади, би требало да се занимаваат многу посериозно, затоа што веќе приватниот сектор стана доволно атрактивен, а вработувањето во администрацијата, иако не е намалено, интересот се уште не е намален, сепак представува еден предизвик да вистински добрите професионалци останат внатре или ги привлечеме да влезат во администрацијата и да придонесат на вистина за развојот на државата, а не да бегаат на другата страна во јавниот сектор. Во приватниот. Останува да видиме колку се менеджерите способни тоа да го препознат и да ги стават вистинските луѓе наместо партиските службеници на позициите каде што се соодветно образовани. Господја Минчева, меѓу прашањата кои што ги подготвував за денеска за вашето гостување оде се и оние ревизорски извештаи за министерствата кои што беа објавени неодамно од страна на Државниот завод за ревизија. Едно од тие кои што падна во очите на јавноста е извештајот направен за Министерството за одбрана. Имено, ако ми дозволите, може и да
прокоментирам делот за кличоците на последниот извештај на ревизорите, а тоа е дека тие за работата на Министерството за одбрана за тековната 2022 година утврдиле слабости во објективното прикажување на постојаните средства и залихите на материјали во финансиските извештаи. Понатамо нецелосен попис на имотот, неосигурен имот на Министерството за одбрана и арама, но и нетранспарентност во постапките за јавните набавки и оние делови кои се однесуваат на трошење на парите на граѓаните со кои што располага Министерството за одбрана. Оваа информација министерката ја образила со тоа што дека за време на овие утврдени недостатоци одбрана се поправила, односно се обидува да ги поправи овие забелешки од ревизорите кои што и очигледно ја поматуваат транспарентноста и отчетноста на одбрана. Ако се има во предвид дека одбрана, Министерството за одбрана е едно од најтранспарентните институции во Македонија според индексот на транспарентност направен од минатата година, што говори овој извештај на Заводот за ревизија? Ја помате ли транспарентноста овие извештаи за трошењето на парите во одбрана? Да, транспарентноста е еден од најголемите предизвици со кои што се соочуваат институциите од јавниот сектор, не само Министерството, туку особено и останатите институции, бидејќи законот е доста сложен и бара голем број на информации од институциите, ако навистина сакаме да постигнеме фактичка транспарентност, а не само декларативна. Што значи тоа фактичка транспарентност? Тоа значи да сите информации кои не се класифицирани, треба да им бидат достапни на јавност. И тоа не да им бидат достапни на било каков начин, туку да им бидат достапни во обработлив формат. Односно, да може да се користат тие информации. Во изминатиот период, Центарот за управување со промени, во соработка со Агенцијата за слободен пристап до информација од јавен карактер и кабинетот на заменичката на председателот на владата за политики на добро управување, работеше во рамки на проект кој ЦУП го спроведува поттикнување на доброто управување и реформи во администрацијата, на особено работеше на подобрување на транспарентноста на институциите. Во соработка со споменатите институции направи една сеопфатна анализа на тоа што граѓаните всушност бараат кога се обраќаат до институциите преку механизмот на слободен пристап до информација од јавен карактер, кои се оние работи кои ги интересираат институциите и се обиде да им помогне на некој начин да проактивно реагираат на интересите и барањата на граѓаните и да ги објавуваат сите информации со кои што тие располагаат. Всушност, како резултат на оваа соработка, произлезе едно упатство за подобрување на транспарентноста на институциите кои може да се најде како на веб страницата на владата, така и на веб страницата на Центарот за управување со промена и на агенцијата, на АСПИ, каде што всушност им помага на институциите, односно дава опис на тоа кои се оние информации кои тие треба да ги објавуваат проактивно. Значи, тоа не се само оние 21 информација кои се опишани во членот 10 од законот, кои ја подразбираат, подразбираат информации за надлежноста и организацијата на институција, туку и оние кои во истиот член во се опишани во алинеја 22 или други информации со кои што институцијата располага во своето работење и кои можат да и бидат ставени на увид на јавност. Тоа значи дека сите оние информации на дневна основа со кои институциите работат, располагаат и ги обработуваат се информации кои треба да бидат јавно достапни. И всушност во упатството е направен еден вид на попис, секако не е исцрпен и може да биде дополнет, поделен во 38 тематски области, каде што кажува кои се оние информации кои институциите би требало да ги објават. Практично ова се некои норми кои што службената администрација или делот квалификованиот кадар кој што е надлежен за објавување на информациите во однос на транспарентноста и отчетноста, да треба да ги следи. Зошто
Постојат ли вакви упатства, еве, ова е ваша иницијатива и ваше дело, постојат ли вакви упатства во администрацијата, во министерствата, кои што знаат кога, говорам, треба, што треба да се објавува и колку, до кој степен треба да бидат транспарентни пред јавноста? Да, всушност станува збор за огромен број на информации со кои што институциите секако располагаат. Меѓутоа, најголемиот предизвик е нивното тековно обработување и објавување на нивните веб страни. Институциите постојано се во контакт со Агенцијата за слободен пристап за информации од јавен карактер, која им обезбедува поддршка во рамките на своите можности и капацитети. И законот е секако, како што веќе споменав, многу детален и бара буквално се што е во раците на администрацијата да биде јавно достапно за граѓаните. И тоа е факт, нема потреба да се крие ништо, затоа што тоа се информации со кои што ние сите треба да располагаме. Не само граѓаните, граѓанскиот сектор, академската заедница, па и приватниот сектор, за да може да ги предвидува своите следни активности. Така да институциите знаат, законот е детален и кажува многу што, ова упатство служи како една од насоките кои дополнително им дава помошна. Каде е вакуумот, оно што се прави помеѓу институциите, вработените, кадарот или упатствата? Зошто не се следат едноставно инструкциите и упатствата и да бидат да се обавува работата професионално? Да, веројатно затоа што е огромен бројот на информации кои треба да се пласира наеднаш сега, за да се постигне барем некаков стандард на објавување на информации со јавен карактер, но и заради тоа што во најголемиот број на институциите, лицето за слободен пристап до информации од јавен карактер, кој треба да соработува веројатно со вработените кои се задолжени за ажурирање на веб страниците на вработените, е вработен на кој што таа задача му е дадена дополнително од она која му е основен опис на работното место. Така да, еден човек во институцијата е многу малку веројатно дека ќе може да ги фати сите и да успее да ги притисне сите своји колеги, да ги притисне, може би не е зборот соодветен со кој што се изразив, меѓутоа да успее да редовно, ажурно и во најкратко време информациите со кои што располага институцијата ги стави на увид на јавност. Ако си има во предвид сите овие слабости кои што ги наведовте сега, со кои што се соочуваат институциите, меѓутоа и менаџерите на позициите каде што треба да се вршат својата работа во администрацијата кога станува збор од четноста, влегуваме во еден предизборен период и влегуваме во една сива зона, ако можеме така да ја најавиме или да ја кажеме, кога тешко ќе може да се следат сите оние трошења на владата и на партиите во предизборието, се со цел да се видат на граѓаните, да добијат слика и впечаток од каде се трошат нивните пари. Колку ќе биде ова тешка работа во периодот што следи невладиниот сектор да ги следи овие разврски, ако се земат во предвид дека и во обичен период постојат дупки? Секако граѓанскиот сектор ќе продолжи да го следи трошењето на јавните пари и во овој предизборен период. Меѓутоа, тоа е релативно тешка работа. Во однос на тоа, Министерството за финансии неодамна воведе една алатка со која се гледаат трошењата од буџетот, меѓутоа таа е тешко следлива од причина што ние во моментот имаме линиско буџетирање, а не програмско буџетирање, каде што е многу тешко да се види во целиот обем на потрошени средства, зашто всушност се тие наменети, за која активност или за кој проект. Па затоа ЦУПИ работи во рамките на проектот преосмислување на управувањето, на подобрување на политиките, на практиките, на стратешко планирање, меѓутоа со особен акцент на известувањето, не само за трошењето, него и за остварувањето на резултати по однос на политиките и програмите кои ги спроведуваат институциите.
така да на тој начин се обидуваме да во соработка со институциите да помогнеме да ова распределување на буџетските средства биде многу појасно и за граѓаните. Се надеваме секако дека со новиот закон за буџети кој предвидува програмско наспроти линиско буџетирање, ќе бидат многу појасни линиите на известување по однос на реализацијата на плановите, испорачувањето на резултати од страна на владата и на институциите, меѓутоа и трошењето на буџетските средства за конкретните намени. А токму така, владата и воведе една таква алатка кога станува збор трошењето на државните пари, меѓутоа таа не се апдейтира или не се обновува со најновите информации. Поранешниот премиер Зоран Заев се заложи за ваквиот потек на владата, се со цел да се граѓаните да имаат увид каде одат нивните пари. Меѓутоа, сведоци сме дека изминатиот период на владење на оваа влада не се обнувува веб страницата или деталите каде што се одредено се појавуваат финансиите за трошењето на министрите, на замениците и така натам. Сличен проблем и со општините, со нивните сајтови, меѓутоа и со другите институции. Зошто имаме проблем на ова поле? Станува збор за технолошки застој, дигитализацијата или пак нестручен кадар и партизираност? Дигитализацијата е секако еден од процесите кои ќе донесат квалитативен ефект во подобрување на транспарентноста на институциите. И тоа не само во однос на транспарентноста, туку секако и во однос на услугите кои администрацијата ги пружа на граѓаните. Така да сите институции од јавниот сектор, како министерствата и големите органи на државна управа, така и општините, меѓутоа и сите оние мали институции, можеби од јавниот сектор, кои работат на локално ниво, би требало да пристапат кон процесот на дигитализација во рамките на своите можности. Докаде тој процес на терен? Процесот континуирано се обновува, се инвестира во процесот на дигитализација. Неминовно е дека така ќе се, така е подобро и побрзо и поефикасно испорачувањето на услугите. Би рекла дека оди со незадоволително темпо. Иако се прават многу чекори за инвестиција во дигитализацијата и дигитализирање на барем на најголемите процеси во администрацијата, се уште постои одредено успорување што од раководните лица на институциите, што од администрацијата, да овие процеси некако не бидат примарна алатка со која што администрацијата ќе ја пружа услугата на граѓаните. Тоа всушност и го кажува, како што споменавте, и процесот на замена на личните документи. Да, беше... да, тоа не е еден директен показател дека дигитализацијата недостасува во да, оние први редови каде што граѓаните би можеле да ја почувствуваат. Па, уште повеќе со тоа што таа услуга веќе беше дигитализирана и беше достапно онлайн закажување за промена на личните документи на веб страната услуги.gov.mk. Меѓутоа, сега имаме впечаток дека се враќаме децении наназад и повторно по телефон закажуваме промена на личните документи затоа што не секогаш или непостојано е таа услуга достапна на електронски начин. Веројатно да беше постојано достапна, немаше да се случи да има вакви гужви и да не може системот да ја обслужи оваа побарувачка, туку тоа ќе се автоматски ќе се распределеше на сосема поинаков начин. Вака убаво звучи дека требало нешто да се заврши, меѓутоа она што е вистинската ситуација на теренот е сосема спротивното. Уште едно прашање сосема на крајот. Кои се плановите оваа година на вашата невладина организација? Кога станува збор за проектите кои што ги имате, меѓутоа и мониторирањето на институциите и нивната работа? Да, Центарот за управување со промени неодамна го започна спроведувањето на проектот на USAID партнерство против корупцијата.
кој во тесна соработка со институциите ги унапредува процесите на добро управување во институциите. Проект кој ќе донесе нов квалитет во работата на институциите, меѓутоа ЦУП работи на низа други проекти кои се врзани со реформа на администрацијата. Би спомнала еден проект кој е проект за следење, како што и вие споменавте, тоа е проектот во рамките на кој беше изработено ова упатство кое пред малку го споменавме, потекнување на доброто управување и реформи во администрацијата, финансиран од НЕД, кој сега во моментот работи на два извештаи за следење, кои ќе бидат, едниот е веќе објавен на нашата веб страна, другиот ќе биде за скоро време објавен, кој се занимава со следење на примената на дискреционите овластувања од страна на општините, меѓутоа и за распределување на средствата за финансирање на изборните кампањи, кои верувам дека ќе биде интересен за следење во овој период. И од интересно ќе биде извештајот, особено кога станува збор финансирањето на кампањите. Бранка, ти благодарам за ова твое гостување во Слободен печат. Се надевам дека со овие новости кои што ги најави и вашите планови за оваа тековна година, ќе бидете повторно гости во Слободен печат. Благодарам и јас. Почитувани, тоа беше Бранка Минчева-Коцевска од Центарот за управување со промени. На вас ви предлагам да останете со програмата на Слободен печат. Одиме со краток джингл и реклами и со вториот гостин за денеска.